Американскиот сенат месецов треба да се изјасни за прогласување на септември 2023 година за месец на македонско-американското наследство, при што во 30-те дена ќе се слават мајчиниот јазик и културата на македонските американци и ќе се истакнат клучните придонеси и културно влијание на генерациите македонци врз САД. Оваа можност, за која се очекува позитивен исход, ја овозможи предлог резолуцијата поднесена од републиканскиот сенатор Майк Брон од Индијана, чиј политички кампус во моментов е во опозиција. Во предлог текстот, што го пренесува радиото Гласот на Америка на македонски јазик, меѓу другото се вели: да се препознаат бројните придонеси на македонските американци во Соединетите Американски држави во различни области, вклучувајќи уметност, наука, бизнис, политика, медицина и спорт, и да ги поттикнат граѓаните на САД да го одбележат месецот на македонско-американско наследство со соодветни церемонии, активности и програми кои ги почитуваат културните придонеси и достигнувања на македонските американци. Македонско-американската заедница во САД е енергична заедница која е вградена во мозаикот на САД, учествувајќи во сите сфери на животот, бизнисот, медицината, правото, технологијата, граѓанскиот ангажман, владата, војската, образованието, уметноста, кулинарскиот свет, атлетиката и многу повеќе. Се проценува дека денеска на американскиот континент има околу половина милион граѓани со македонско потекло кои живеат во сојузните држави: Мичиген, Њу Џерси, Њу Јорк, Охајо, Индијана, Илинојс, Пенсилванија, Флорида, Тексас, Аризона и Калифорнија. Имиграционите процеси на македонците во САД датираат уште од далечната 1880 година, кога десетици илјади македонци мигрирале во САД во потрага по граѓански слободи, човекови права, верски слободи, економски можности и безбедност. Потоа следат брановите по Илинденското востание, по Балканските и Првата и Втората светска војна, како и по граѓанската војна во Грција, се наведува во резолуцијата. Со реакција за предлог резолуцијата се огласија и од ВМРО-ДПМН и од СДСМ. Предложената резолуција во Сенатот да се слават македонскиот јазик, култура и историја е гордост, да се знае дека македонскиот јазик, култура и историја добиваат признанија и промоции на секаде низ светот. Ова е резултат на пристапот на македонците да учествуваат и бидат конструктивни градители на државите кои ги избрале за свој дом, напиша на Facebook министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска. Ова прашање и реакција се случува благодарение на ВМРО-ДПМНЕ, кое што го отвори и намет на прашањето во јавниот дискурс. Како ВМРО-ДПМН даваме безрезервна поддршка на оваа резолуција. Значајно е тоа што стратешките партнери имаат разбирање за македонскиот народ и нивната посебност. Иницијативата за резолуција е поднесла Обединетата македонска диаспора, чиј председател Мето Колоски вели е од огромно значење зашто се случува во време кога Македонија се соочува со негирање на македонскиот јазик и идентитет од страна на Бугарија. Доколку се усвои резолуцијата, САД ќе бидат втори оваа година по германскиот Бундестаг во јуни, кој исто така усвои резолуција со која се реафирмираат македонскиот идентитет и јазик на патот на земјата кон Европската унија.